Само кон ЕВН институции, општини и јавни претпријатија должат 35 милиони евра. Од нив 17 милиони евра должат општини, 10 министерствата и 8 милиони евра јавните претпријатија. Општините и јавните претпријатија под нивна надлежност веќе една година се во паника дека не можат да се справат со долговите, меѓу кои и за струјата. Тие во зависност од претпријатијата во минатиот период се движеа од 20 до 25 одсто во вкупните трошоци, но со моменталните зголемувања на цените, трошоците за струја ќе се зголемат повеќекратно и во некои претпријатија може да се движат од 60 до 90 одсто. Велат од Атком. Огромните долгови се причина поради кој ЕВН веќе исклучи дел од нив повикувајќи се на правилата за снабдување, според кои корисниците кои го пречекоруваат рокот за плаќање наведен во самата фактура ги исполнуваат условите за исклучување. Сепак дел од нив нема да може да бидат исклучени, бидејќи станува збор за институции и објекти од витално значење, како што се болници, клиники, специјални здравствени установи, пречистителни станици, детски градинки и слично.